Информирам дека владата на синоќашната седница донесе одлука пензиите на пензионерите да ги зголеми за 30%. Зголемувањето ќе важи од 1 јануари, што значи пензијата што ќе ја земаат на почетокот на февруари, јануарската пензија ќе биде зголемена за сите пензионери за 3,5%. За споредба, ако просечната пензија за сите категории пензионери во 2007 година изнесуваше 7800 денари, во 2008 порасна на 9500 денари, а во јануари 2009 година просечната пензија со ова зголемување од 3,5% ќе биде 9800 денари. Значи, зборувам за просечна пензија, што значи пораст од 2000 денари на просечната пензија во споредба со 2007 година. Парите за исплата на зголемените пензии ќе се обезбедат од Фондот за пензиско инвалидско осигурување, кој што во овој период има добра наплата, односно добро ги води работите, ефикасна наплата на придонесите и средствата кои што се предвидени за зголемување на пензиите се околу 1 милиарда и 140 милиони денари, што е приближно евро на годишно ниво. Ние и понатаму ќе ја следиме состојбата и колку што можеме ќе интервенираме во зголемување на пензиите и подобрување на животниот стандард на пензионерите. Тоа е она што сакам.